Во пресрет на христијанскиот празник Богојавление, водици од православниот црковен храм Свети Великомаченик Ѓорѓи информираа дека е започнато прејавувањето на заинтересираните верници кои сакаат да се фрлат во водите на Кочанска река и да го фатат Светиот крст. Условите за сите кандидати се исти како и претходните години, изјави ѓакон Димитар Арсовски. Во недела Светата православна црква го чествува еден од најголемите за нас празници, а тоа е празникот Богојавление или празникот како што е наречен Крштевание Христово. Еден голем празник за нас православните. По тој повод, во недела ќе се ослужи света божествена литургија, по која традиционално во водите на Кочанската река ќе биде осветена водата и ќе биде потопен чесниот Христов крст. Ова е веќе и покана за сите оние кандидати кои што сакаат да земат традиционално учество на овој свет и убав православен чин, да дојдат да се пријават овде во просториите при храмот. Значи, условите се, како и секоја година, да бидат полнолетни, да бидат од градот Кочани, да бидат пред се православни, крстени во православната вера и секако ги испитуваме, нели, барем да ја знаат молитвата Отче наш, која што е едно, доколку не ја знаат, навистина не можеме да се наречеме христијани. Светиот чин ќе се одржи на мостот кај паркот во Кочани. Чинот на потапување на Светиот крст ќе го изврши владиката Иларион. Подетални информации за точното време ќе добиеме во текот на неделата, информираат од православниот црковен храм Свети Великомаченик Ѓорѓи.